аеродром. Добро вечер, драги сограѓани, соседи, пријатели. Јас сум професор доктор Љубица Јанчева, носител на советничката листа од Сојузот за иднината. Деновиве, откако советничката листа беше објавена, нашите сограѓани од ДПМНЕ и Коалицијата за подобра иднина не престанаа да зборуваат за неа. Се изнаслушав муабети дека сме понудиле крш листа, анонимуси, кој од кој, дека ќе не згазеле. Вечерва, качувајќи се на оваа бина, ги погледнав кандидатите за членови на Совет и срцето ми затрепери. Пред мене стојат моите соборци и тие се мал дел од моите соборци кои цели 67 дена беа дел од отпорот. Тоа се луѓе кои храбро застанаа во одбрана на демократијата. Дали тие се непознати, драги мои аеродромци? Дали се тие крш? Кој од кој? Не. Овие луѓе се херои. Почитувани сограѓани, за претстојните локални избори ви нудиме листа на кандидати за членови на Советот, составена од чесни и исполнителни луѓе, препознатливи во својата околина, домаќини, добри родители, соседи, другари и сите подеднакво успешни на професионален план. Од листата, една третина се млади до 30 годишна возраст. А испочитувана е и законската одредба за полова еднаквост. Почитувани пријатели, ние, кандидатите за членови на Советот, ќе бидеме десна рака на нашиот градоначалник Диме Велковски. И заедно ќе го претвориме Аеродром во урбана, безбедна, чиста, модерна општина по сите европски и светски стандарди. Свесни сме за обврските што ги преземаме, ветуваме ќе ги оствариме. Тоа им го должиме. Тоа им го должиме на нашите деца, идните генерации. Тоа му го должиме на нашиот Аеродром. Затоа ве повикувам на 24 март сите заедно да излеземе и да гласаме за листата на Сојузот за иднината и за нашиот градоначалник Диме Велковски. Исто така, ве повикувам да гласаме и за советничката листа на Сојузот за иднината за град Скопје и за нашиот кандидат за градоначалник Јани Макрадули. Да го заокружиме победничкиот број 42. Иднината сега. Време е. Благодарам.